Пријатели, добар ден и добродојдовте во денешниве епизоди, односно денешнава епизода. Војдан, понекогаш осеќам дека имам киселини, дури и додека вежбам и притоа поминале 2 часа од јадењето. Дали киселините даваат сигнал на глад или се работи за дигестивни проблеми? Војдан, супер ти е прашањето и мислам дека имам подспомнато за киселини и за оваа тема, али како и да е, одговорот мој е дека, тоест, точниот одговор е под Б и киселините се знак за некаков дигестивен проблем, од причина што гладот не се изразува преку киселини и она што повеќето од луѓето знаат да го превземат, односно да претпостават зошто се појавуваат киселините, е тоа што повеќето од луѓето сметаат дека одреден производ им направил киселина, од типот пиев кафе и ми се створија киселини, јадев можеби пециво и ми се створија киселини и така натаму, но киселините не се резултат на тоа што нешто погрешно желудникот прави. Желудникот има киселини, тоа се многу јаки киселини. Она што ти го осеќаш како киселина е во хранопроводот, затоа што киселината од желудникот знае да пробие во хранопроводот и ти да осеќаш печење и неубаво чувство, и тоа е всушност киселината. И зошто се јавува? Затоа што доколку на крајот на хранопроводот, значи, има еден мускул кој што всушност се отвара и затвара за да пропушти храна и за да не пропушта киселини нагоре во хранопроводот. Она што кај тебе се случува, претпоставувам, е да твојот мускул на завршетокот на хранопроводот пропушта киселина и затоа ја осеќаш, но не е работата дали ти ќе јадеш, супер е што јадеш 2 сати пред вежбање, но она што често знае киселина да се јави доколку можеби се прејадуваш, затоа што се полни желудникот и знае да врати нагоре во хранопроводот. Доколку можеби твојот дигестивен систем не баш најдобро ги обработува растителните влакна, па прво ќе се јави некаква подуеност и таа подуеност можеби ќе врати малку назад од киселината во хранопроводот. Доколку се прејадуваш за ручек и при тоа легнуваш, па дозволуваш да си придонесеш да се врати киселина, доколку имаш вишок на килажа, па целиот тој притисок што го чувствуваат органите од внатрешните масти да направи да се врати киселина назад во хранопроводот. Така да, она што јас би ти го препорачал е истото она што го препорачувам за секого од вас кој што има било какво прашање поврзано со исхрана и сака да си оствари некаква цел, а тоа е да има добар појадок, нутритивно, да има доволно оброци, чести на 3-4 часа да пие доволно вода, значи нормално за дигестивното здравје растителните влакна се од исклучителна важност. Така да, тоа е мојот совет кој што би ти го дал, но пак ќе ти кажам, конечниот одговор е дека не се работи за глад, туку исклучиво за недостаток во твојот дигестивен систем и нешто погрешно што правиш во исхраната. Али за тоа повеќе треба малку индивидуално да ти го знам денот и што правиш, што јадеш, како вежбаш и така дале.